Во четирите средни и 11-те основни училишта во Гостивар започна учебната година. Првиот училишен ден за 11.084 ученици помина без училишни активности. Нив ги посетија претставниците на локалната самоуправа. Променет е изгледот на основното училиште, значи Исмаил Ќемали, Единство, Башкими и училиштето во Долна Бајница, а инфраструктурно, значи, во подобрување на просторните услови во внатрешноста на училиштето е интервенирано во сите други основни училишта, како што е и случајот овде во училиштето Прпарими во село Чегране, со подобрување на условите во училишната сала, после имаме интервенции во Гоце Делчев, запознаена е јавноста во општина Гостивар. Некои гостиварски училишта ги применуваа препораките на Министерството за образование и наука за превенција за сито жолтица. А Основното училиште Гоце Делчев Гостивар превзеде мерки со тоа што пред отпочнување на новата учебна 2014-2015 година беше извршена дезинфекција на целото училиште, беше поставено согласно препораките дезинфекциона бариера на влезната врата од училиштето, како и беа поделени материјали кои што ќе бидат презентирани на учениците за што претставува хепатитот А, односно жолтицата, и како да се превенираме од зараза со истата. Основното училиште Гоце Делчев ги превзема сите неопходни мерки, засилена е контролата и вршењето на дезинфекција на санитарните јазли и просториите каде што учат учениците. Бројката со која располагаше секторот за образование е 715 нови првачиња, но според најавите се очекува таа да достигне до 784. Точната бројка ќе го имаме сега со почетокот, е негде над 11.000 вкупниот број на ученици, а во првачиња имаме негде 780 ученици и во прва година во средните училишта имаме негде над 800 запишани ученици. Уписот на првачиња е во текот на месец мај, меѓутоа нечесто се случува да имаме уписи на самиот ден 1 септември, кога отпочнуваат со настава. До овој момент на албански наставен јазик имаме околу 55 новозапишани првачиња, додека на наставата на македонски јазик се околу 67 новозапишани првачиња. Во четирите средни училишта во Гостивар настава ќе следат 4191 ученик, додека во 11-те основни бројот е 6895. И во општина Маврово и Ростуше денес започна наставата за новата учебна година. Градоначалникот на општината Мукрем Мехмеди беше во посета на средното општинско училиште, каде настава следат 126 ученици, додека вкупниот број на основци е 626, од кои 64 се првачиња. Од вкупно 2789 основци во општината Врапчиште, 249 се првачиња кои настава ќе следат во четирите основни училишта, додека во гимназијата во Неготино има 258 средношколци.